Интересот на жените за дигитални вештини расте. Намерата на ресорното министерство е дополнително да влие на зајакнување на женското предприемништво. Во оперативниот план за 2022 година предвидени се мерки кои што значат отварање на нови работни места и мерки кои што значат раст на правните субјекти и можност за невработените лица да отворат своји собствени бизнеси.